Здраво, јас сум Александар Кирковски. Со планинарски спортови се занимавам долги години. Основно мото, секогаш ми било да се надминувам себе си. Тоа во планините е огромен предизвик. На тој пат, искачив многу планини и поставив македонски брзински рекорди на бројни врвови. Ортлер, 3 часа 11 минути од Солда. 3 часа 27 минути до швајцарскиот врв. 4 часа и 8 минути од Лозан. 5 часа 35 минути. Така, светскиот тренд на брзо и лесно искачување во високите планини со пионерски чекори го донесов ми во Македонија. Следниот предизвик во јануари 2019 е Аконкагва, 6963 метри, највисокиот врв во Јужна Америка. Резултатот, кон кој целам, е под 12 часа од базниот камп до врвот и назад. Покрај мене, во тимот се уште Петар и Мики, одличен спој на младост и искуство. Голема чест ми што сум дел од овој тим и проект. Алекс со своите подвизи во последните години силно го раздвижи македонскиот планинарски спорт. Брзинското искачување на Аконкагва ќе биде дел од низата инспирација за идните генерации. Цврсто верувам во успех, мој личен и за македонскиот планинарски спорт. Патот во индивидуалните спортови е тежок и без соодветна подршка речиси неосврлив. Затоа се обраќам до сите потенцијални спонзори, компании, институции, пријатели да го поддржат овој проект. А за возврат им ветуваме одлична промоција.